Учениците во прво, второ и трето одделение од ромска националност добија прибор и наставен материјал за редовна настава, како една од мерките во подобрување на редовноста и квалитетот на образованието кај ромските семејства. Во рамките на локалниот акционен план, Општина Виница, заедно со Министерството за локална самоуправа, на децата Роми кои што посетуваат настава во двете основни училишта во Општина Виница, обезбеди 140 прибори за работа, а се со цел за подобра едукација и работење во наставно-образовната програма на овие дечиња. Меѓутоа, овие средства се обезбедени од Министерството за локална самоуправа во висина од 160.000 денари, каде што се направени обуки за родителите на децата Роми, се со цел за да посетуваат редовна настава во основните училишта во нашата општина. Во Основното училиште Славчо Стојменски во Виница во тек се и други проекти за инклузија на децата Роми во образовниот процес. Во нашето училиште има околу 140 ученици Роми. Моментално работиме на проект, тоа е меѓуетнички културен центар. Тоа е проект на вклучување, инклузија на деца кои што се надвор од образовниот процес. Проект со кој што добивме донација околу 21.000 денари, тоа е донација во спортски реквизити. Проект во кој ги вклучивме и родителите Роми, како и родителите на учениците од македонска националност и проектот е успешен. Имаме три ученици кои што ги вклучивме, кои што беа надвор од образовниот процес, сега се вклучени во редовната настава. Со вакви и слични активности има голем напредок во однос на подобрување на редовноста во наставата кај децата Роми, а директорот Иванов рече дека со вакви напори и труд ќе продолжат и во иднина, со цел сите деца редовно да посетуваат настава и да се стекнат со потребното образование.